Поранешната пратеничка на ВМРО-ДПМНЕ Силвана Бонева денеска седна на обвинителната клупа во Кривичниот суд во Скопје. Бонева е обвинета во случајот на СЈО, познат за јавноста како Друмарина. Предметот на Бонева по згаснувањето на специјалното јавно обвинителство го презеде јавното обвинителство. Бонева се товари за поднесување на лажни фискални сметки од патарини со што наплатила значителна сума пари од собранието. Според обвинението, Бонева остварила 904 патувања за присуство на седници во наведениот период, со што наплатила патни трошоци во вкупен износ од речиси 6,5 милиони денари. Како што рече во уводниот збор јавниот обвинител Артан Ајро, станува збор за периодот од 1 јануари 2011 до 16 декември 2015 година, кога Бонева беше пратеник во собранието. Обвинителството тврди дека екс-пратеничката имала намера за себе да прибави противправна имотна корист. Одбраната на Бонева пак смета дека обвинетата законски си ги наплатила патните трошоци. Јас не кажав ништо лично, туку сето она што е познато во медиумите, се зборуваше, излегоа списоци за незаконски наплатени огромни суми на пари на име на додатоци од страна на обвинителите од СЈО. И сега тие не одговараат, никој не сноси одговорност, но истите тие кривично гонат пратеник кој законски наплатил патни трошоци. И Бонева уверува дека со приложените докази и исказот на сведоците ќе докаже и пред судот и пред јавноста дека ова обвинение било невистинито и паушално. Со приложените 6967 докази и 28 сведоци ќе докажам и пред судот и пред јавноста дека обвинението покренато против мене е невистинито и паушално, исто како што беа и големите лаги дека сум била рекордер во земањето на патни трошоци, големите лаги дека сум купила станови со криминални пари. Бонева вели дека за нејзиниот предмет ги известила Народниот правобранител, меѓународните организации и сите амбасади во земјава. Дел од нив и одговориле дека ќе го следат судењето.